Видовте дека погодив во прогнозата. Дека реков дека ќе биде изнад 14 години и погодив во тоа. Сите предвидувања што ги кажав беа потврдени. Се наоѓа во притвор со незаконита одлука за незаконит судски совет, кој што нема право да ја донесе таа одлука, бидејќи во тој момент беше завршена главната расправа и тоа укажуваше само на една ситуација, а тоа е драконска казна која што денеска ја доби 2 години помалце од законскиот максимум. Кое нешто го знаевме уште од почетокот на овој судски процес, што ќе рече од 22 август, и воопшто не е изненадување ниту за мене, ниту за обвинетиот. И не би ја коментирал судската пресуда, дали се засновала на докази или на не. Само би кажал дека не е производ на утврдена фактичка состојба, затоа што тука нема ни Д од кривичното дело за кое што се обвинува. Секако ќе поднесеме жалба и ќе видиме кај ќе стигнеме, но сум сигурен дека судот на правната логика, особено во Страсбур, ова нема да го прифати. Судот на правната логика и на оценките на докази во Страсбур ова нема да го прифати. Инаку сосема сме смирени и немаме никаква причина за загриженост.